Дали има национализам во Велес? Нема, мирен град е Велес. Мирен град е, ако не задаваш никого, никој не те задава. И у други градови, ја мислам така. Еве, јас сум по националност Бошняк. Никој не ме задава, овде живеам. Со сите живеам здраво. Си одам поштено на работа. Приватно работа, ме се од работа се враќам. У Велес? Нема тука. Нема народ не да има национализам. Нема народ. Народот иселен народот, национализам. Нема време за национализам. Нема тоа време порано како што беше. Нема национализам. Нема, не ги интересира. Народот, мислам, обичните граѓани не ги интересира таа национализам, политика. Само политичарите тие меѓу себе. Мислам ваму не, јас пошто работам во средно образование, имаме мешани паралелки, пред се албански, бошњачки, ромски, нема. И немам разбрано дека има, барем да речам некоја гужва што викаме ние велешани на национална основа. Па да ти кажам, искрено постои. Мислам дека и нормално да постои национализам, шом сме ние мултикултурна, мултиетничка заедница, многу, плюс тоа сме Балкан, да сме на Шведска горе, може нема да постоиме. Вама во Македонија, тешка работа и да се искористи во догледно време. Ама мислам дека ќе се надмине, ако се влезе еве во Европска унија, во НАТО, едно, друго, мислам дека се до тоа би можело да се надмине. А сад дали ќе се надмине, што рекле слепите, ќе видиме. Жалосно е, но ќе констатирам дека национализмот извира од нас, луѓето, значи исклучиво од нас, и е чудно како тој се негува и колку е тој заразен и како се пренесува, но го негува политиката, но го негуваат и многу истакнати јавни личности, академици, професори, универзитетски, познати естрадни уметници, културни работници, писатели. Трагедијата бе тоа што ако национализмот, теоријата како што го пишува, имало потреба некогаш да се јави за да создаде држави институции или институција како држава, тоа време помина, одамна. Сега прашањето е од каде национализмот блика, и тој го има насекаде, и во демократските развиени земји, и во помалку развиените земји како нашето општество. Со тоа што таму поради стандардот уме да се контролира поради начинот на живот. Овде политиката, таму политиката не може толку силно да влијае во манипулативна смисла. Овде национализмот е погоден за политиката кога не може да одговори на потребите на граѓаните, на потребите на општеството, тогаш ќе пушти нешто национално, нели? Како политиката се грижи за националните племиња. Но тој е заразен, за него 21-иот, иако е производ на 17-тиот, главно на 18-тиот, на 19-тиот, па и на 20-тиот век. Во овој 21 век за него има лек, има вакцина, но проблемот е што многумина од нас не сакаат да се вакцинираат. Не сака да ги согледаат корените, причините и последиците од манифестирање на национализмот кој се движи до степен на омраза, на антагонизам меѓу луѓето, до степен на анимозитети. Зошто се јавува? На тоа прашање на вистина не знам дали до ден денеска успеале и филозофијата и некои други науки да одговорат, посебно психологијата и психоаналитиката. Несфатливо е зошто се јавува национализмот, затоа што луѓето имаат потреба веројатно да веруваат во нешто или да се групираат во нешто, им треба лидер, им треба водач, ако тој водач со националистички манири и ако за тоа погодува општествената клима, национализмот ќе бруи. И со тоа се инфицираат и многу млади луѓе, но жалосно е што некого го манифестираат во името на нацијата, на националното, на таа национална некоја измислена гордост, што тоа го форсираат ајде покрај политичарите и многу уметници, но несватливо е ова што велам, како многу уметници, свештеници, јавни личности, па и новинари, културни работници, до степен на академици, на научници, на луѓе кои се едуцирани, национализмот им е нешто посебно. За нацијата се подготвени да даваат радикални изјави,
кои потикнуваат и кои младите или обичните луѓе кои не се занимаваат со теорија, со наука, со политика, тоа го примаат како некоја животна потреба на опстанок. Тоа е таа лажниот патриотизам. Или прашањето на дозиран национализам или на позитивен национализам. Не постои позитивен национализам и не постои дозиран национализам. Национализам е национализам во дадени околности општествени. Тој таков дозиран може да изблика во радикален национализам и до конфликти. Значи, за среќа во ова наше општество поминаа тие националистички бранови и политики на кои може да се потпрат на национализмот, да го негуваат, да го потикнат и така да собираат поени за себе, политички поени, па и гласови, да владеат, да дојдат до државниот буџет преку таа алатка наречена национализам. Многу од овие јавни личности што ги спомнуваме, општеството веќе нешто е имано, него што научи да се спротивставува и јавно да се бори против таквите личности. Ние имаме, еве и кај врни спортисти, манифестација на национализам, но тоа средината брзо го осудува. Мислам дека се публикуваат после тоа. Жалко е што уште тоа се негува и во литературата, и во уметност, и кај уметниците, кај свештениците, без оглед на верата, кај политичарите, тоа е малку прикриено, затоа што не им е време, но ако дојде општеството во некоја социјална криза, тогаш национализмот тие ќе го потигнат за да може да ги контролираат процесите. Nacionalizëm në të tokë vetëm në tribinat e stadiumeve mund shohim, qofshin nga njëra palë ose nga pala tjetër. Do me thënë, ato thirrjet raciste, fashiste që dëgjohen nga tribinat në raste kur ka evenimente të mëdha sportive, janë ndoshta të vetmet momente kur nacionalizmi shprehet në Tetov. Përndryshe, tetovarët bashkëjetojnë, domethënë në harmoni dhe në paqë me qytetarët, me njëri tjetrin, domethënë shqiptarët dhe Maqedonas. Ka shumë lokale ku shoqërohen bashkë dhe argëtohen bashkë, ka shumë biznese të cilat i menaxhojnë bashkë. Në jetën e përditshme neve komunikojmë me njëri tjetrin, ju shkojmë për Pashkë dhe na vinë për Bajram, kështu që nuk besoj se nacionalizmi në një formë të theksuar ekziston. Pavarësisht se shpeshherë është politika ajo që i nxit disa ndjenja tek njëri ose tek tjetri, sigurisht duke u munduar në përfitimin e poenave politik ditor, por që në një afat më të gjerë, domethënë ose më të gjatë kështu parë më në përgjithësi, nuk besoj që ekziston национализëm në atë. Голем дел од идеите што се всадуваат во главите на нашите сограѓани, меѓу кои на нашите сопствени, потекнуваат од извори на моќ кои што се изјави на политичари, но и од страна на медиумите. Но исто така би се согласил и мислам дека треба да се обрне внимание и на темата која што Петрица зачна, а тоа е елементарно домашно воспитување. Ние живееме во свет кој што е радикално трансформиран со новите медиуми, со новите дигитални технологии и јас се прашувам дали ние во овој момент може да зборуваме за една култура која што имаме во рамките на едно општество, не од аспект на етничка поделба, туку од аспект на тоа дека овие нови технологии практично за секој од нас креираат еден свет, еден меур во кој што секој од нас не действува до крај синхронизирано со другите членови на општеството, како тоа што било во изминатите децении. Доколку имаме доминација на националистичка идеологија, тоа влијае на начинот на мислење, бидејќи ние во Метаморфозис во рамки на нашиот проект со критичко мислење до граѓани со медиумска умешност, или скратено критинг, ги гледаме не само овие појави од аспект на ширење на одредени тенденции во медиумите, туку и се обидуваме да ги сватиме и оние психолошки или педагошки механизми кои што влијаат на тоа кај луѓето да има одреден ефект. Например, оно што прво ми паѓа на ум е до кој степен нашиот образовен систем е, како би се рекло тоа, до кој степен во него се навлезени тие
вредности на националистичката идеологија. При тоа не мислам само на етнички национализам, туку едноставно национализмот како средство со кое што се влие на начинот на мислење. Значи тоа не е важно дали, не сакам да кажам дека дали една или друга етничка страна се поистакнати, туку едноставно во ситуација кога тој тип на мислење преовладува, ќе имаме слични резултати без разлика кој е во моментот политички доминантен или локално доминантен и слично. Она што го имаме во ситуација кога национализмот е доминантен како идеологија во едно општество, е тоа дека науката и научниот начин на мислење се во втор план и на крај стануваат комплетно нерелевантни. Тоа класичен пример е историјата. Национална историја, значи, всушност е историја под влијание на локалниот национализам и која што се темели не врз основа на научниот метод да се соберат сите податоци, па да се направи анализа врз сите достапни информации непристрастно, туку се поаѓа со една појдовна точка која што вели ова приказна која што ќе произлезе од анализата мора да биде строго селективна за да се излезе со една политички подобна приказна за конкретниот режим, да речем, или за конкретниот националистички дискурс. Ние она што може да го измериме е колку институциите реагираат на овие појави, бидејќи знаеме дека неказнивоста доведува до ширење на таквите појави, особено ако се поттикнати од центри на моќ. Гледаме дека имаме многу малку случаи во кои што институциите реагираат и тоа не е индикатор дека не сме многу напреднати или дека кај луѓето кои што во спротивен случај не би се вклучувале во говор на омраза, тоа им дава некаков си како да кажам удобен простор кога ќе им се даде прилика да го сторат тоа. Нашето општество, иако е далеку од она што ние би посакувале да биде, сепак имаме некакви искуства и некакви, би се рекло, не би рекол премногу успешни примери, но доволно опипливи подобрувања, ако го споредиме тоа на ниво на 30 години од независноста до сега, што знаеме во која насока треба да се оди. Значи во насока на промоција на човековите права и во насока на промоција на професионалното новинарство, неговата етика, а од друга страна транспарентноста и отчетноста на институциите и прекинување на неказнивоста за криминал. Чашка е мултиетничка општина во која што живеат повеќе од 35% граѓани од албанска етничка заедница. Знаеме во минатото што се случуваше низ нашата држава и јас сум посебно среќен и горд што токму во тој период 2000-та година не се случуваше на територијата на општина Чашка. Тоа е една добра работа и втората добра работа е што граѓаните кои што живеат на територијата на општина Чашка и како беа присебни и свесни за последиците кои што би биле далеку сежни и кои што би донеле до последици. Јас како градоначалник морам да бидам искрен и реален дека иднината на оваа држава, на сите граѓани е токму ширење на мултиетничноста и тој концепт кој што го промовира оваа влада е токму иднината на оваа држава. Се што другото ќе се промовира, мислам дека води кон назадување на оваа држава и јас сум среќен што сум дел од токму доаѓам од политичка партија која што е мултиетничка партија и како пример ќе земам дека минатата година на парламентарните избори претходно имавме ние пратеник во парламентот од нашата општина, поточно од селото Горна Јаболчиште, кој што е граѓанин од албанска етничка заедница, што не ни представуваше никаков проблем и тоа функционираше безпрекорно. Значи јас сум горд
што сум дел од еден процес кој што први, како политички субјект, како влада, оваа влада, го промовира на државно ниво. Личноста има потреба да гради позитивна слика за себе. Секоја здрава личност. Во градењето на таа слика и помагаат идентитетите. И помага идентитетот. Идентитетот, освен личен, има и аспект на социјална компонента. Во тие социјални компоненти пак влегува припадноста на различните групи и ја дефинира припадноста. Па, например, имаме родов идентитет, кој е детерминиран од тоа на кој род се припаѓа. Имаме професионален идентитет, па имаме етнички идентитет, па имаме национален идентитет, па имаме религијски идентитет и така натака и така натака. Значи, например, земајќи го тоа предвид, јас сум жена, според мојот родов идентитет, сум психолог и професор според мојот професионален идентитет, сум македонка според мојот етнички идентитет и сум државјанин на Република Северна Македонија според мојот национален идентитет. И можам да редам уште многу ред други аспекти на тој мојот социјален идентитет. Колку ќе припишеме важност на одреден аспект на тој социјален идентитет, зависи од тоа на кој аспект ќе припишеме, зависи од тоа колку индивидуата е битна идентификацијата, да се идентификува со групата на која ја припаѓа. Значи, колку е важно да припаѓа на таа група. Колку мене ми е важно тоа што сум психолог, или во поглед на професионалните идентитет, колку мене ми е важно тоа што сум жена, колку ми е важно мене што сум македонка, и значи колку ми е важноста да бидам идентификувана како припадник на таа група. Колку ми е важно. Каква е мојот, исто друго е детерминирано тоа каков мојот емотивен однос со групата. Значи колку јас ќе се најдам погодена од тоа што мојата група е загрозена. Загрозеноста може да биде објективна, ама може да биде и многу субјективна. Може да биде само доживување на загрозеност без да има објективни показатели. И колку ја прифаќам идеологијата на групата, значи нејзините вредности, нејзините цели. Националниот идентитет е поширок концепт од етничкиот идентитет, затоа што бара да се надмине односот кон припадноста на сопствената етничка група и да се поврзе со нацијата како политичка категорија. Значи, бара подврзување со нацијата како политичка категорија. Оно што ние го гледаме во јавниот дискурс е дека не се прави разлика помеѓу тие два вида на идентитети, етнички и национален. Многу често се злоупотребува поимот идентитет и да речеме, етничкиот се смета за исто како националниот. Кога зборуваме за национален идентитет, ние всушност зборуваме за етнички идентитет главно, не ја правиме разликата.